Методот на најситната бесконечна енергија или така наречената Нано 7 техника е магнет кој привлекува посреќен и поисполнет живот. Моето лично искуство покажа дека со внимателно и темелно учење и применување на Нано 7 техниката може да се постигне внатрешна преобразба која води кон нов живот. Открив дека единствено нешто кое ми помогна да ја иницирам таа внатрешна промена беше моментот кога се соочив со стравот од смртта кој се преобрази во желба за вистински живот. Доколку навистина сакате да се промените и да имате вистински среќен и исполнет живот, тогаш овој едноставен метод треба да го прочитате повеќе пати. Секоја промена бара учење за да се совлада и примени новото сознание. Умот, еднаш збогатен со ново сознание, никогаш повеќе не може да се врати во првобитна димензија. 14 години носев товар за кој се двоумев дали да го објавам. Со задоволство ви ја пренесувам вистината која ја дознав. Сите ние сме исто и многумина кога ќе го осознаат ова ќе прават поголеми дела од мене, бидејќи ова се учи за една седмица, а јас за тоа потрошив 30 години во истражување за да го објавам во ваква форма. Ова е наједноставниот начин да ги искористите потенцијалите што ги имате во себе, за да си овозможите живот полн со смисла. Самосвесноста значи да се има апсолутна контрола над сето она што свесно ќе го внесеме во подсвеста. Свеста ја штити подсвеста да не влегуваат погрешни информации. Свесно донесете цврста одлука. Што точно сакате да бидете и што сакате да ви се случува? Ти си избран да бидеш еден од оние кои ќе ја креираат новата колективна свест. Од сега само од тебе зависи како ќе искористиш можноста со тајните кои ќе ги откриеш во себе да направиш промена и старите убедувања за кои панично се држиш да исчезнат. Ветете си дека од сега ќе си ги подарувате убавините на животот кои ги заслужувате. Кажете си: „Те сакам, заслужуваш да бидеш среќен и сега си среќен.“ Само под влијание на овие две основни емоции ние поттикнуваме и започнуваме креативен процес со кој ја пишуваме нашата иднина. Премногу се едноставни работите, но кој да ни ги каже за да започнеме свесно да креираме живот, а не инстинктивно, несвесно. Ние, сакале или не, свесно или несвесно, сме богови на нашиот универзум. Овој ден нека не биде како секој ден, туку нека биде ден кога ќе ја промените вашата свест и ќе започнете нов, прекрасен живот.